цвеќе. На балконот баба му на Орхан држи саксии со цвеќиња. Таа секој ден ги полева. Од другата страна, цвеќињата секој ден расцутуваат и стануваат сѐ поубави и поубави. Еден ден, баба му на Орхан се разболе. Ја однесоа в болница. Лекарите рекоа дека боледува од шеќерна болест, па требаше да остане на лекување. Истиот ден и цвеќињата почнаа да венеат. Како и да е, ќе се исушеа. Промената кај цвеќињата ја забележаа сите. Затоа мајка му му рече: „Орхане, додека баба ти е в болница, ти ќе треба да ги негуваш цвеќињата.“ „Баба ти така рече“, се вмеша татко му. „Цвеќето е нејзината најголема љубов“, проговори дедо му и потоа продолжи: „Кога се роди ти, Орхане, јас ето оваа саксија ја купив од татко му на Ешим и ја подарив на баба ти.“ Орхан многу ја сака баба си, затоа секој ден редовно ги полева цвеќињата. Еден ден, домашните се уплашија зашто саксијата со убавото цвеќе не беше на своето место. Погледнаа долу на тротоарот, но немаше траги од скршена саксија. Потоа помислија дека Орхан цвеќето му го подарил на чичкото старо купувам. Многу се налутија. „Само да се врати дома“, викна мајка му. „Јас нема да бидам веќе дедо“, се налути дедо му. Во тој миг Орхан влезе во саксијата. Им кажа дека отишол да ја посети баба си и ја поднесол саксијата да ја израдува. По тоа, кој можеше да му се лути на Орхан?